Ајде, добре, дојде во Ташмаруништа. Ајде, да, бе. Ајде. Село моје. Млад вози на вози крстосуе патој. Ајде. Не сум очекувал такво чудо да има тука во Македонија. Ајде, ајде. Ајде да се љуби. Чекани другиот избега. Застани. Оти бегате ве деца. Јавам, оти, чекај овој другиот. Кажете нешто па за Македонија. Кај си Македонија? А, кажете нешто. Ќе чуваме, ќе пазиме. Губа и деца. Браво. Хајде. Ќе станам вака е подобро. Ќе ви има во кадри на почеток на крај. Фајца да ја ставиш на кадар. Да ја брижит? Сам така, кајде. Добро. Добро. Ќе биде. Да ја зачувам се камера да не ми прави некој проблем. Јас планирав и подобро да. А, супер, супер. Ако. После не знам како ќе биде времево. Се благодарам на организаторите Богоје Горески да биде присутен на овој свечен чин во Ташмаруништа. Ташмаруништа. Ова е Струшко. Струшко. Многу години ние македонците во Пирино се бориме за нашите права во Бугарија.
но од 1913 година кога Македонија е поделена меѓу Бугарија, Србија и Грција, до ден денеш ние македонците у трите дела на Македонија сме подложени на многу силен геноцид. Бугарите не прават бугари, грците, нашите македонци ги викат славогласни елени, а сербите викат били македонци прави серби. И аз не мога да се начуда как може един народ толку свесен. Потомци сме на Александър Велики, на Самуила, продолжители на делото на Гоце Делчев, Даме Груев, Пере Тошев и така натаму. И ние денес да се оставиме една влада, македонска продажна влада, да сключува договор со Бугарија, такъв ирационален договор, не признават македонско малцинство, не признават македонски език, македонска нација, а договор. Не може да биде това договор. Това е на щета на Македонија и на македонците. Со гърците исто. Кой може да допусне дека Заев ке подпише договор со Ципрас за Северна Македонија? Та ние за това ли се бориме? Толку години по затворите, илјади македонци мина на отпирено, јас лично знам многу луѓе, които загина и со това свещено име Македонија. Ние нямаме нищо против Бугарија и бугарите, но би требало да не почитуват во нашия устав на ОМО и Линден Пирин. Аз като първи председател на нашата организация се заложихме да работим за Европа и Балкани без граници. Но ние македонци, които живеем в Бугарија, Србија и Грција, да се признават нашите права како македонци и ние да уживаме истите права като сите други малцинства. А в Бугарија признават ромско малцинство, турско малцинство, влашко и други, но македонско не. И македонски език. Не мога да се научува. Това е една политика, която е погребва все, що има македонско. И нашите брати македонци в Република Македония треба да се освестат. Оти не може да продължаваме все така. Ние не може да ставаме заложници на некоя си политика, която не е в интерес на македонския народ. Изгубиме нели своя идентитет като македонци, ние загиваме като нация и като народ. Толку мога да кажа. Тежко ми е, въпреки що съм лежал, не жаля дека съм лежал два пъти по 4 години затвор в Бугарија, но жаля за това дека се најдоа хора овде в Република Македонија да не почитуваат, да не ценят што е Македонија, што е Гоце Делчев, защо се е борил. Гоце Делчев не искаше да се мешат бугарите в самото въстание. Искаше да бъде света нашето македонско дело и той Гоце казва така. Додека мога да носа на моите рамена пушка, и аз нема да допусна бугарска пропаганда во Македонија. И преди да го убият на баницата, там е предаден со неговата чета, той вика така. Ови, кои се бори за присъединуване на Македонија към Бугарија, към Сърби или към Гърция, той може да бъде добър бугарин, добър грък и добър сърбин, но не е добър македонец. Е, това е мотото на Гоце Делчев. И ние сите трябва да се освестиме, да знаем дека тие негови, таа визия негова за Македонија да бъде обединета самостална държава, ние се трябва това да го зачуваме македонците.
каде и да сме. Аз знам дека има многу силни македонци во Австралија, во Канада и в европейски држави. Но овде куца работа во Република Македонија. Благодарам дека сум овде. Благодарам на организаторите на оваа вечер. И мисля се повече, по-често да имаме среди во Срб, во Албанија, под нашите братја да одем, в Егејска Македонија, в Пиринска Македонија, да се дружиме, да не сгасне нашата любов към Македонија. Добро вечер, оде. Ево, вечер сме во село Тршпа, Руништа, историско славно село, наречено Второ Крушево, по 80-ти пати, пат веќе ево па се одржува ова илјединска манифестација на први на вечер и на втори ден. Ова манифестација па се одржува во спомен па на двата илјидена 903-та и 44-та година. Секоја година се носи некој политичар па да држи говор, порано повод Титово време па се знаеше дека бе од сојз на комунистите, а сега зависи која партија е на власт или во селото како е власта поделена. Ова година, утре, ќе ни бит гостин нашиот председател на ВМРО ДПМН, господин Христијан Мискуски. Исто како почесен гостин ќе ни бит господинот Стојан Георгиев од Пиринска Македонија, кој е почесен председател на ОМО Илјиден и еден од основачите и првите раководители и председатели на ОМО Илјиден. Исто како гостин ќе ни гостува нашиот познат професор, доктор, што е професор на Драмскиот факултет и директор на театарот Скарпи Утеха и режисер кој работи во ТВ Сонце, кој прави документарни програми за сите наши македонци од целиот свет, од Сиднеј па до Солун. И за Пирин, и за Егеј, и за Мала Преспа, и за Голобардо, Малобардо, за во Косово, за во посебно почепати иден и во Малме Шведска и во диаспората оди да прави емисии за нашите македонци во странство. Ова година, ова вечер, како за музика, е задолжена македонската група Молика Јунери од Битола, која вечеров па ќе настапит во после фудбалот. Секоја година имаме и фудбалски турнир, кој па фактически исто 70 години па се одржуваат. Порано беше во голем фудбал, а во последните години поради таков интерес е во ма фудбал. Вечеров во 9 сатот е се борбата за третото место, а од 10 е борбата за првото место. После 11 сатот имат музика и веселба до седните сати са бајли. Утре околу 15 до 10 се одит во Драстајца се положит венец на нападните комити и борци, а во 10 во Ложани. Исто и во Тршпа Руништа на овој споменик што е овде, ќе се положи венец од брод на манифестацијата на село Тршпа Руништа и од сојзот на борците Огранок Стругав. Во 11 часот во подскрените простори, односно атарот, дворот, ќе се одржи главната манифестација. Водителка на целата програма ќе биде Нада Чореска од Малме, Шведска. Прв манифестацијата па ќе отвори новиот председател на културната манифестација Богоја Чорески од Тршпа Руништа, иначе сега и тој во Малме,
Шведска, потоа говор за значењето на Илиден од време на Древна Македонија до денешен, ќе одражи нашиот гостин од Скопје, господин професор доктор по науки Тихомир Стојановски, за значењето на Илиден, на Свети Илија и за сите прилики македонски денешци. Ќе настапи исто набина, ќе се качи господин Стојан Георгиев од Илиден како почетен председател, да ги поздрави гостите и присутните и да каже некоја дума за македонските прилики и настани. Потоа говор па ќе одржи председателот на ВМРО ДПМНЕ господин Христијан Мисковски. После говорот негов ќе имат обща народна весела, во која парво па ќе настапят фолклорните групи, културното уменичко друштво Дримко од Левчани и Кут Мислешево од Мислешево. После тоа ќе настапит обшонародна фесела пак со групата Јуниор и со пејачите Дамјан Стојановски и Спасен Селјановски. Тоа ќе се драјат колку што се мојт и не мојт. Планираме неколку сати да таа програма. Ево, аз можам па да изјавам ако и за македонски лики, прилики и неприлики за ова што се прави, да ни се обречи зборот да ДПМНЕ, посебно политиката на СДС со своите коалиционни партии, како што е по Народната партија и другите. Македонскиот народ треба да застанет, да си го одбраниме зборот Македонија и зборот Македон, по секоја цена и начин. Јас се надам дека и нашата партија ДПМНЕ ќе заземи цврст и јасен став за бойкот на референдумот и за сите македонски прилики, ќе застане на здрави нозе и ќе речи нема промена на уставот, нема промена на уставното име на Република Македонија. Се надавам дека и македонскиот народ ќе би свесен да го бойкотира тој сосилен наметнат референдум од САД, ЕУ, НАТО и нивните јаничарски предармички сили во Република Македонија. Јас се надавам дека тој референдум нема да успе, дека со благослов на Господ и со помош на нашиот председател на Република Македонија, господин Ѓорге Иванов, и со сите провинцијални сили македонски и од ДПМНЕ и од сите други партии, организации и активи, ќе успееме да го сочуваме историското име Македонија, Република Македонија, па да останет како држава на македонскиот народ, МПЦ, ОВА, па да останет црква како на македонскиот народ и сите, и културата, и јазикот, и обичаите, и атети да се останат како што биле македонски наши, историски, од древна Македонија па до ден денешен. Јас јавно упатувам критики на политиката на СДС и на незините колеги партии и ги повикам да се свесет и да тарнат по македонски пат. Само Република Македонија е еднина на македонскиот народ. Се другото е катастрофа и бришење на идентитетот, јазикот и културата наша македонска. Ево, уште еднаш упатувам апел посебно под нашиот председател на ДПМНЕ и до нивното и до нашиот извршен одбор да заземе јасен став за заштита на уставното име на Република Македонија, заштита на уставот и законот во Република Македонија. Ево, се надаваме дека и утре ќе биде убаво вечеров, убаво време. Ево сме на спортскиот центар во село Ташма Руниша, Струга, Република Македонија. Чекаме да почне фудбалот и да се организираме да видиме како ќе биде. Поздрав до македонскиот човек, до македонскиот народ, кај да е во светот, од сите и да се бориме за Република Македонија и сочување на нашиот идентитет, култура, јазик и вера и нација и све. Поздрав
ajde, srećan praznik, da ne napomoš Sveti Ilija, da ne napomoš nacionalni praznik ili da za mnogo godini. Amin, pozdrav. Ajde na mjesto, biva baka napred, pa da mu... Evo. Evo, prvo mjesto. Evo. Kvari slika me. Ajde, prvo, slika i... Ko će kaži prego izbog? Prvo desna raka, prvo treto vam. Pogaj, ne brda, čekaj. Kaži se otpad, gaj. Koji te kaže? Koji čekaj, sa kaže? Ti da kažeš ili u detalje, kaži ti. Ajme, alco, ajde, zbori. Ajde, zbori nešto, kaži za... Nema ću da kaži. Tebe, sonte, što jedan kaži, predstavim, reći, pehar ove za prvo mjesto. Ovo je za vtoro, ovo je za treto, ovo je muzikote. Kaži, da, Anđelek, kaži, odporno pa nešto. Kako se rabotaše, što se rabotaše. Kaj se stigne ti pa se... Работе па за вечер, па за утре, кажи. Што се срамите? За тебе? Браво. Значи турнирот Илинден се организира по околу 20 години и на него учествуват во просек од 20 до 30 екипи секоја година. Значи денес на 1 август се финалните натпревари. Тука имаме пехари и медали за трето, второ и прво место. И воедно имаме и парични награди за победниците. А утре, 2 август, во црквата се организира манифестација со забава, шанка, пиење и естрадни уметници и групи музички.